До сега 154 домашни компании од различни сектори кои имаат сопствени идеи за подобрување на бизнис климата доставија предлози и барања до владата за подобрување на бизнис климата во Македонија. До крајот на март ќе биде познато колку од иницијативите кои се поднесени се прифатливи за владата и кои може да бидат реализирани. Проектот Учиме од бизнис заедницата се применува од 2010 година. До сега опфатени се 520 компании од различни сектори. Меѓу иницијативите кои фирмите ги предложија, владата ги прифати, се намалувањето на ДДВ-то од 18 на 5% за промет и увоз на жив добиток, забрзување на постапките за донесување на урбанистичките планови, како и проектот резултираше и со воспоставување на директна авионска линија Охрид-Лондон со приоритетни ленти на граничниот премин Табановце и Богородица. Од над 700 иницијативи, повеќе од половина беа позитивно решени, со што се придонесе кон подобрување на состојбите и за индивидуалните субјекти, но и за системскиот пристап на ниво на сектор, на ниво на индустриска гранка. Ние имаме еден сериозен оптимизам и дека во рамките на овој пети циклус ќе се изнајдат позитивни решенија, ќе се подобрат состојбите и на тој начин позитивно ќе се дејствува кон перформансот на деловните субјекти.